телевизија 21 во Пустец. Жителите очекуваат да гласаат на следните избори. Порак од дипломатската тројка, спроведете го пржино. И двете анкетни комисии закочени, седници во кавги и навреди. Искршени гранки, урнати билборди, штети од ветрот во Тетово и Битола. Терористички напад во срцето на Истанбул, помеѓу 10 и 15 жртви. Судири во Лајпциг, приведени 200 демонстранти за палени возила. Исламска држава со прирачник за терористите на Запад, избричете ја брадата, носете западна облека и крст. Танц со 12.000 пчели. Сара Мапел танцува со пчелите. Добро вечер, информативен магазин на телевизија 21. Во списокот на фалсификувани лични карти кои го објави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, 424 лица се од општина Пустец, Албанија. МВР поведе постапка за поништување на тие документи. Телевизија 21 беше во Пустец. Жителите признаваат дека на минатите избори гласале. Очекуваат да ги повикат и наследните. Општина Пустец повторно актуелна во јавноста. По објавувањето на аферата со фалсификуваните лични карти, Министерството за внатрешни работи по спроведената истрага излезе со список од 424 лица кои на незаконски начин добили лични карти и гласале во Македонија. Од МВР соопштија дека и покрај тоа што немаат постојана адреса на живење во нашата држава, тие сепак добиле лични карти. Екипа на телевизија 21 го посети Пустец. Од разговорите со жителите дознавме дека речиси сите имаат документи од Република Македонија. Иако немаат постојано живеалиште во Македонија, тие потврдија дека гласаат на избори. Тодорка Василева е класичен пример за тоа како функционираат работите со гласачите од Пустец. Незиното име фигурира во списокот што го објави МВР. Таа знае дека гласала во Скопје, но не знае во која општина. А вие имате македонски документи? Имаме. Гласате таму? Гласаме. А кај гласате, во која општина? Е, таму во Скопје гласаме. Во центар? Е. Превозот за Скопје е организиран, вели Спиро Марковски. Тој откри дека општината се грижи за организирањето на превозот. Кога последен пат сте биле? Пред три години. Три години. А документи ви имате македонски? Има. И пасош, и лична карта. Гласате таму? Гласам. Да, каде? Во Кичево, јас казнам. Во Кичево. А каде вие живеалиштето? Имате? А во Македонија имате куќа? Не, во Македонија немам. Не? А со што идевте таму? Со што идевте? Ви организираа превоз или сами? Превоз не организираа. Од општината? Од општината тука од Пустец. Добро. Темелковски. Освен превозот, општината се грижи жителите од Пустец во текот на патувањето да имаат храна и пиење. Како награда за нивните гласови им се даваат и пари. Неколку од анкетираните мислеа дека сме испратени од општината за да го организираме нивното доаѓање за изборите во Македонија. Дали ќе не викнете пак оваа година? Беше едно од прашањата кое неколку пати ни беше поставено од жителите на Пустец. Се ќе разајсте таму и опиќе на зејте. Па, ако сакате да дојдете. Кога не ќе дојме, мо, кога не ќе дојме, македонци сме. Целосната репортажа од Пустец ќе ја емитуваме утре во 20 часот. А персоналниот состав на новата анкетна комисија која треба да го решава токму скандалот со фалсификуваните документи натаму е отворен за власта, оваа анкетна е за да се открие вистинскиот фалсификатор. За опозицијата, обид за дефокусирање на јавноста. Персоналниот состав на анкетната комисија за фалсификуваните документи предизвика долга расправа меѓу парламентарците. Формирањето на анкетната комисија за така наречената фабрика за фалсификувани материјали, според пратениците од опозицијата, е обид да се дефокусира јавноста од вистината. Формирањето контра анкетна комисија според Горан Мисовски од НСДП е заради забава на членството на ВМРО-ДПМН. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН се надмина себеси. Во глупоста и во будалаштината. Да формираш контра анкетна комисија на веќе постоечка анкетна комисија која што е согласно пржинскиот договор е повеќе од будалаштина. Во причините за формирањето на анкетна комисија Мисовски забележа можност од прикривање на вистинските фалсификатори. Измислувате некаква афера Чаушгейт. Па поголем Чауш Никола Груевски
и тоа друштво околу него не постои. Втората причина, зошто формирате ваква контра анкетна комисија? За да се прикријат вистинските фалсификатори. Тоа и му е кажано на Никола Груевски во Вашингтон. Значи, вистинските фалсификатори се во Министерството за внатрешни работи. Зошто бегате од вистината, реплицираше Зоран Илиоски од ВМРО ДПМНЕ. Според него, формирањето на веќе постоечката анкетна комисија за скандалот со прислушување не е поврзана со фалсификуваните документи. Дали не е факт дека е откриена фабрика за илегално печатање на документи? Дали е тоа факт? Е кој бега сега од вистината? Зошто бегате од вистината? Зошто бегате од присуство во оваа комисија за да се достае, да се дозне вистината за тој скандал? Што мешате баби и жави? Председателот на собранието Трајко Велјановски укажа дека на седницата се расправа за персоналниот состав на комисијата, а не за одлуката која беше донесена пред нова година. Пратеничката група предводена од СДСМ не предложи членови за комисијата и најави дека нема намера да учествува во работата на комисијата. Не штедете напори за спроведување на договорот од Пржино, порача денеска дипломатската тројка Вајгл, Кукан и Ховит од Скопје. Велат договорот не е целосно спроведен, поради што ќе се засили меѓународниот притисок. Обвинителката Јанева се пожалила дека судовите не соработуваат во истрагата. Имате политичари кои не сваќаат дека се избрани за да му служат на народот и дискусиите со нив секогаш почнуваат од оваа точка, вели европратеникот Едвард Кукан за политичарите во Македонија. Тој заедно со Ричард Ховит и Иво Вајгл денеска изразија и жалење што се уште не е спроведен договорот од Пржино. Се работи за добро прашање. Што ние мислиме за вашите политичари? Јас не сметам дека не е добро директно да одговориме, ние не бегаме од вашето прашање, но јас можам да одговорам дека кога ние разговараме со нив, ние се обидуваме да им објасниме дека да се биде во политика, да се биде политичар, тоа значи да се биде слуга, односно да биде сервис на народот. Затоа е тој политичар и затоа е тој избран да го представува интересот на народот. И тоа е почетната точка која што ние ја користиме во текот на дискусиите со политичарите. Според европратениците, медиумите се уште се болна точка во преговорите меѓу политичките партии. Ние не наидовме на еднокласност, кога, например, што се однесува на ситуацијата со медиумите, можам да кажам дека таа ситуација не е задоволителна. Би сакале повеќе транспарентност да постои, да има повеќе простор за медиумите, постои недостаток на комуникација, исто така на демократска размена на идеи преку медиумите и тие што се јавни и приватните медиуми. И ова е многу важен недостаток за демократскиот систем на вашата земја. За Ричард Ховит за некои реформи нема никаков прогрес, туку има и уназадување. Тој додаде дека во разговорот со специјалната обвинителка, таа се пожалила дека судовите ја обструираат работата. Ние сакаме целосен ангажман во тие работни групи, дури и за време на периодот на изборите, без разлика колку да е тоа тежок, затоа што ние сме загрижени дека во некои од ургентните, итните реформски приоритети се уште не е направен никаков прогрес, па дури се направи некои ретроградни чекори, ние исто така би сакале да ја изразиме нашата поддршка што се однесува на мандатот на специјалниот обвинител кој што се сретнаме денеска и исто така, значи да ја пренесеме незината загриженост дека судовите ја имаат обструирано предавањето на доказите до незината институција за справување со некои случаеви. Исто така, значи да се даде поддршка за незините амандмани кои што таа ги предлага за законот за заштита на сведоците.
Тие нагласија дека неделава ќе има комбиниран меѓународен дипломатски притисок од САД, од ЕУ, од Европскиот парламент и од Европската комисија, односно од комесарот Хан кој треба да пристигне в петок. Сите имаат иста порака, а тоа е целосно спроведување на договорот од Пржино, вклучувајќи ја оставката на премиерот и структурни реформи како и прочистување на избирачкиот список. Европратениците Кукан, Ховит и Вајгал беа информирани од Државната изборна комисија дека и покрај големото доцнење во формирањето на Државната изборна комисија, за период од две недели се исполнети двата клучни приоритети. Избор на генерален секретар и утврдување на двата правилника за проверка на избирачкиот список. Со преземањето на овие активности, Државната изборна комисија создаде предпоставки дека може да започне со процес на кадровско доекипирање и започнување на процесот на водење и ажурирање на избирачкиот список. Висок стои во сообщението од ДИК. Доцна синоќа по македонско време, премиерот Никола Груевски во Вашингтон оствари средба со подпредседателот на САД Џо Бајден. Зборувавме за политичкиот договор, за реформите во повеќе сфери, за економијата и економската соработка, за безбедносните предизвици, но зборувавме и за членството на Македонија во НАТО и Европската унија, изјави по средбата Груевски. На средбата Бајден и Груевски се согласиле околу важноста на спроведувањето на договорот од Пржино и преземањето на действија за одржување на веродостојни избори во април. Се били во кусото сообщение од кабинетот на подпредседателот на САД. Комисијата за финансирање и буџет го разгледа и одобри предлог законот за задолжување на државата од Европската банка за изградба на автопатот Демир Капија Смоквица. ДПА побара пренасочување на дел од средствата за изградба на автопатот кон Косово на делницата Скопје Блаце. Владата ги одби амандманите. Претениците го одобрија вториот дел од заемот од Европската инвестициона банка во висина од 35 милиони евра наменети за изградбата на коридорот 10 на делницата Демир Капија Смоквица. За реализација на проектот одобрени се вкупно 130 милиони евра заем поделен во два дела, рече министерот за финансии Зоран Ставрески, потенцирајќи дека оваа транша е за 50% пониска во однос на првата, затоа што биле направени заштеди при реализација на проектот. Вториот дел од заемот е помал за околу 30 милиони евра од предвиденото, што се должи на одредени заштеди што се направија при имплементација на проектот. Така да заемот ќе се повлекува во најмногу три транши со рок на отплата кој што изнесува од најмалку 4 до за секоја транша од најмалку 4 до најмногу 25 години од датумот на повлекување на траншата и вклучен грејс период во истата кој што може да биде меѓу 60 дена и 7 години од датумот на повлекување на траншата. ДПА поднесе 4 амандмани со кои побара пренасочување на дел од средствата за изградба на автопатот Скопје-Блаце. По одбивањето на амандманите, ДПА ја обвини ДУИ дека безусловно ги поддржува проектите на владата, не водејќи сметка за интересите на албанското население. Газментали рече дека ова е уште еден популистички потек на власта на штета на државата затоа што Македонија има најголем остварен суфицит со Косово, а не превзема мерки за изградба на инфраструктура со која ќе се олесни патот до нови инвестиции. Не е ми там нестува, не но кемикет, не но... Од ДУИ бара да бидат амнестирани од одговорност, бидејќи не можеле да направат ништо. Ние немаме сила, толку се нашите можности и правиме се за доброта на албанците. Ние сме добри верувајтени, така се правдаат од ДУИ. Тука нема добри, тука нема невини, сите тие се виновни. Граѓаните бараат рамноправно партнерство, колку плаќаат данок, толку инвестиции да им се вратат. Ова е уште една невидена економска дискриминација. На Комисијата за финансирање и буџет не беа присутни претениците од ДУИ, инаку проектот за изградба на автопатот од Демир Капија до Смоквица започна во септември 2012 година и за негова реализација предвидено е да се потрошат околу 240 милиони евра, средства предвидени со заемот на Европската инвестициона банка од ИПА фондовите и кофинансирање од буџетот. Странските компании се заинтересирани да инвестираат во технолошките индустријски зони, велат од Министерството за економија. Според нив, инвестирањето на странските компании во Македонија представува можност за вработување на младите.
Според опозицијата, економската политика на власта е причината зошто во Македонија живеат најсиромашните граѓани во Европа. Жештена дебата на Комисијата за економски прашања помеѓу власта и опозицијата за слободните економски зони. Заменик министерот за економија Христијан Делев пред пратениците го правдаше предлог законот и најави нови инвестиции во информатичката технологија и во здравствениот туризам. Пратениците на опозицијата негодуваа. Мислам, стварно не можам да разберам логиката на овие измени. И тоа, замислете, земја од Америка ќе бил прв инвеститор. Земјата каде што постои Силиконската долина и каде што почна развојот на информатичката технологија и софтверските решенија. Па господине заменик министер, толку ли пари имаат македонските граѓани да пари од буџетот им давате новие високо профитабилни компании? Но ова заменик министерот Делев одговори дека владата не ги расфрла парите на граѓаните во корист на овие компании, но рече дека олеснувањата на владините мерки во одноочувањето ги привлекува странските инвеститори. Даночните олеснувања се тоа што овие компании го користат. И како тоа оди? Таа методологија ние не ја измисловме, почитуван пратеник. Таа методологија е дадена од страна на Европската Унија, кој што ја променуваат сите членки на Европската Унија. Ние не измисливме таа методологија. Секаде. Секаде. Не. Секаде. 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 Видете, да, видете во Ирска. Еве веа во Ирска. Видете ги технолошко-индустријските зони во Ирска. Реагираше пратеникот Николов, кој рече дека владата залудно се обидува да ги покаже економските резултати како позитивни. Како што рече тој, тие се катастрофални. Македонија е една од најсиромашните земји во Европа. Македонските граѓани се најсиромашни, имаат најниски плати и најниски пензии во Европа. Конкуренција ни се за жал. Албанија и Косово. Толку е успешноста на вашите економски политики. Најсиромашна земја и најсиромашни граѓани во Европа. Во рамките на предлогот за слободните економски зони, новитети се развојот на здравствениот туризам и отварањето на спа центрите, но и дополнителните олеснувања за странските инвеститори. Основното јавно обвинителство за организиран криминал и корупција преку Министерството за правда до надлежниот суд во Тирана, Албанија, поднесе официјално барање за враќање на 20 икони со непроценета вредност, собственост на Република Македонија. Во полициската акција наречена икона во 2013 година, албанската полиција заплени поголем број икони црковни предмети. Во декември лани на средбата помеѓу албанската и македонската полиција беше споделена информација дека 20 од запленетите икони не потекнуваат од Република Албанија и дека постои можност тие да бидат одземени од цркви и манастири лоцирани во западниот дел на Македонија. Со оглед на тоа што членовите на криминалната група вршеле криминални активности и на територијата на Македонија, стои во соопштението од обвинителството. Министерството за образование и наука за прв пат ќе додели 30 стипендии за роми запишани на редовни студии во академската 2015-2016 на јавните и приватните универзитети. Крајниот рок за аплицирање е февруари 2016. Александар. 30 роми за прв пат годинава ќе студираат бесплатно во академската година, доколку се запишат на кој било од јавните или приватните универзитети во земјава, соопшти заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски. Стипендијата ќе изнесува 5000 денари месечно и ќе се доделува 9 месеци во текот на годината. 10 од стипендиите ќе се доделат за студенти од ромска националност, државјани на Република Македонија, кои се запишани во прва година на студии, додека другите 20 стипендии се наменети за студенти од ромска националност, кои што се запишани во повисоките години на студирање. Со тоа, како што рече Ристовски, Министерството го заокружува стипендирањето на ромите во сите степени на образование, откако се покажале позитивни резултати од стипендирањето на средношколците роми.
Реджеп Али Чупи, директор на управата за образование на заедниците, информираше дека предност имаат ромите кои студираат на факултети што продуцираат наставен кадар, затоа што тој е дефицитарен во образованието на ромски јазик. Статистичките податоци не покажуваат дека над 40% од средношколците роми кои што завршуваат средно образование продолжуваат, односно се запишуваат на некои од јавните и приватните факултети во Република Македонија и преку овој конкурс ќе имаат можност да продолжат да бидат стипендирани од Министерството за образование и наука. Според податоците што ги изнесе Чупи, во 1997 година на факултет годишно се запишувале четворица до пет роми, а сега по околу 300 роми се вклучуваат во високото образование. До сега 11 роми работат како наставници во основното образование, но по изборниот предмет ромски јазик и култура. Двајца се наставници во средно образование. Од почетокот на стипендирањето на средношколци роми, Министерството за образование доделило околу 4000 стипендии за средно образование. На Бит пазар нема доволно контейнери, реагира дел од продавачите. Од комунална хигиена велат дека уличните продавачи создаваат хаос на местата каде треба да се фрли ѓубрето и велат дека надлежен за местата каде треба да се поставуваат контейнерите е град Скопје. Продавачите од Битпазар се жалаа дека нема доволно контейнери. Велат дека треба отпадоците од нивните тески да ги фрлаат на улица, бидејќи има малку контейнери, а тие не се доволни за целиот отпад што секојдневно се собира. Ова може да се види од снимките. Рискалка се контейнера че може од брлоки. Поча што на пор руги джуна трака тротовали, ча што брлок од паджуван, тоа себе што нек не Коме джуцкалк, тоа не домафон нери се нема брлок ин дорчи, ме джет контейнери кој кон контейнери, пор ме джуд брлоки. Чектавни чкајам тоа, тоа ду ме кон кин мрина, ја ме рот прошта ме гадит и зони. И зони ме угрдитате, мораш. Мора поштети нека, валам мора. Од комуналната хигиена ги обвинија продавачите дека не се внимателни и велат дека бројот на илегалните продавачи создава хаос на местата каде што треба да стојат контейнерите. Портпаролката на ова предпријатие, Ана Марија Брандјолица, ги повикува граѓаните да бидат повнимателни кога фрлаат ѓубре. Чистадовите се онолку колку што е пресметано од страна на нашите служби според бројот на граѓани кои што живеат на тој дел конкретен за кој што ме прашуваат. Значи тие не се наминати за уличните продавачи или пак оние кои што се собственици на поголеми објекти како маркети или пак болници и слични институции. Токму поради големиот број на вакви значи нелегални продавачи во тој район се јавува пренатрупаност на овие садови за отпад, конкретно за районот за кој што прашувате. Освен ѓубрето од пазарот, состојбата станува се полоша кога фрлаат и кавасти отпадоци, и тоа не само на Битпазар. Комунална хигиена обезбеди 5 камиони од 8 милиони денари кои се за тешки отпадоци, за да се избегнат казните од 100 евра. Ова услуга чини 800 денари за 1,5 тон отпад. Продолжуваат протестите на собствениците на автошколите. Втор ден поред ја блокира и Линденска. Велат протестите нема да престанат се додека нивните барања не бидат слушнати. Собствениците на автошколите денес излегоа на протест пред владата против законот за поставување на камери во нивните возила. Тие бараат да се укине членот 284 од законот за безбедност во патниот сообраќај. И денес апелираме до вас да се укине или одложи примената на член 284 од ЗПСП службен вестник 169 од 39.2015. Да се остави временски простор за анализа од сите аспекти, потребната техника и информатичка обшества, опрема, архивирањето и документирањето на снимениот материјал, случајот, персонал и така натаму. Инструктурите велат дека кандидатите кои полагаат за возачки испит треба да се регистрираат три пати со камера за да ја поминат процедурата за добивање возачка. Еднаш ние го снимаме, еднаш го снима МВР, еднаш го снима комисијата, се за една иста работа. Значи, дали ние ќе го снимаме, нема потреба комисијата да постои, нема потреба да го испитуваат. Ќе го пуштат на CD, ќе го прегледаат тамо, дали знаел да вози или не знае, нека одлучи компјутерот.
Камерите кои според законот треба да бидат поставени во автомобилите се натовар на автошколите. Сите видеоснимки се архивираат до 90 дена откако кандидатот ќе заврши со часовите. Камерите треба да се постават на две позиции, едната свртена кон патот, а втората кон кандидатот и инструкторот. Доколку автошколите не ги постават камерите, според законот предвидена е казна од 5000 евра, како и 9-годишна забрана за работа. Министерството за внатрешни работи без коментар за протестот и барањата на собствениците на автошколите. Дополнителниот заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски обвини дека минатата година се правени манипулации и злоупотреби со огревно дрво преку јавното предпријатие Македонски шуми и Министерството за земјоделство. Оттаму пак велат дека Николовски повторно ја промашил темата. Велат одобрението за извоз на кое се повикува Николовски се однесува на опожарен црн бор, а обврска на Македонски шуми е да ја отстрани опожарената древна маса од теренот и повторно да го пошуми. Додека многу семејства на почетокот на грејната сезона останаа без дрва кои ги имаат платено во јавното предпријатие Македонски шуми и беа приморани да платјат и по 4000 денари за метар кубен од приватните складилишта, јавното предпријатие бара, а Министерството одобрува извоз на близу 30000 метри кубни огревно дрво во 2015 година. Со ова, наместо граѓаните да го добијат огревното дрво што го платиле, истото се одобрува да се извезува во соседна Грција. 10 месеци затвор доби 65-годишната даделка која беше обвинета за малтретирање старица во скопската населба Киселавода. Но обвинителката која пред Скопскиот кривичен суд го призна делото и одредено продолжување на мерката притвор до правосилноста на одлуката. Малтретирањето врз старата жена било откриено минатиот месец кога синот на оштетената ги видел снимките од видеонадзорот кој бил поставен во станот каде што живеела неговата 85-годишна мајка која е била доверена на чување на обвинитата. Телевизија 21 во Пустец. Жителите очекуваат да гласаат на следните избори. Порак од дипломатската тројка. Спроведете го пржино. И двете анкетни комисии закочени. Седници во кавги и навреди. Искршени гранки, урнати билборди. Штети од ветрот во Тетово и Битола. Сите овие информации многу повеќе на tv21.mk. Пријатна вечер.